Вака. Добро. Овде имаме малку црн пипер, ќе му наросиме вака црн пипер. Јо, како. А? Ова ми е од странство. Од странство ми е ова. Добро, тоа е океј. Еве и рибата е готова. Ова, знаеш зашто? Печкалиците не само што ја држат ова ујачот, да не се растури, туку и за вртење. За вртење служи. Јас ич не му се плашам на ова, значи. Ги сервираме овие убави увијачи. Убаво мириса, треба да биде и вкусно, ме разбираш? За вкусно верувам. Така? Да. Четири ставивме? Да. Еве, види, вака, мене уште едно. Едно овде, пет. Вака, да си ставиме пеперџанчиња за вкус. И едно магданосче. Едно магданосче да даде на ова сето тука, да му даде малку, да го спои со ова другото јадење. Еве, Боби, денешниот ручек е готов. Значи, можете ова да го приготвувате кога сакате. Видете, гледате за колку бргу време се приготвува, а ќе биде задоволство, особено за гостите, затоа што може да се послужат си вака. Да, директно. Е, па, Боби, сега ние одиме во ресторанот, таму ова ќе ни го сервираат и да ја оптегнеме еднаш хармониката. Па може, да. Ајде, може, одиме. Неверојатната разноликост на кинеската кујна е создадена низ долга и возбудлива историја. Денес, кинеската кујна е сѐ попопуларна во светот, а кинеските ресторани сѐ попосетени. Готвењето на кинеската храна бара многу време и труд и се смета за софистицирана уметност. Поради тоа, многумина кои ја имаат пробано ја сметаат за една од најдобрите кујни. Покрај оризот, кој е неизоставен продукт по кој оваа кујна е препознатлива во светот, кинеската кујна изобилува и со други продукти. Доста важно место зазема говедското месо, кое се јаде во комбинација со различни преливи и зачини. Оброкот во Кина обично се состои од две главни јадења. Главна храна се јадења богати со јаглехидрати и скроб, најчесто ориз или јувки, а како прилог се подготвуваат јадења од зеленчук, риба, месо и други продукти. Оваа културна концептуализација е на некој начин спротивна од западните јадења, каде месото или животинските протеини се сметаат за главно јадење. Главен прибор за јадење се стапчињата за цврста храна, додека лажици се користат за супите. Храната пред готвење се сече на парчиња големи колку еден залак, а користењето на вилушка и нож се смета за варварско, бидејќи тие претставуваат оружје. Се смета непристојно гостинот сам да ја сече храната. Кафе Браво пијам, премиум разбираш. Пијам и добивам, награди разбираш. Браво, премиум! Мало и големо, за секого по мерка. Пола кило дајте, за цацко ме разбираш. Ајде горе, цацко, почасни кафе, нека пие цела држава. Ајде, нека пие, нека ужива. Кафе, ако се разбираш, премиум разбираш. Браво, премиум! Кире Лазаров. 10% талент. 20% напорна работа. И 70% вода. Вистинскиот вкус се препознава. Осоговски млечни производи. Еј, тетки, стрини, баби и вујни, што за денес во вашите кујни? Ние имаме фантазија бујна. И така натаму, и така натаму. Чао, чао, чао. Добар ден. Еве, ние се наоѓаме сега во ресторанот Мирко 919 година. Не, така се викаше, што му беше тоа 919? Заборавив. Не е важно. Имам прекрасно друштво. Од десна страна ми е Слаѓана, од лева страна ми е Боби. Боби, распали ја таа армоникта, да. Да. Разбием срце. Не ги знам збороите, значи. Види, само тоа кај нас глумците е лошо, што ние не учиме ништо на памет. Абе, таков ми е животот, све ни поминува на памет. На пример, оваа песна многу ми се свиѓа мене. Рамче, рамче, црна Ромале. Чавале. Рамче, рамче, црна късмет. Каква? Црна късмет, црна како лицето, како оџак црно. Уште кога сум се раѓал, дедо ми викал вака: „Рамче!“ Прво ги собирал сите габи, гледа го овој каков црн бе, како глушец бе. Што да му правиме на ова дете бе ние? Ние за, а ту мал сум бил како глушец, само опашот вака испраен нагоре. И вика, овој да го фрлјаме у Вардар, Вардар мајка, Вардар татко. И ме пушти, стаили една стара кутија од патики Адидас, знаеш тако. И ме пуштиле по Вардар, еј, кај Зелениково. Таму ме нашле. Вика, чекај бе, што е ова кутија со патики, отвараат вака, Рамче унутра. И после ме догледале уште два месеца, пошто сум се раѓал на седум месеци, у рерна, мислам вака, отворена рерната да се допекујам, разбираш. И затоа вака црн, дедо ми барам заборал, го уклучил гравот да се пече и заборал да го исклучи и кога ме фатил еден пламен, сум поцрнал. Тоа е, Боби, што се однесува до мојата историја. Вашите истории ги знаеме, тебе те видов, тебе не те видов. Али тебе те слушам. И да ти кажам, вака убаво кеф ми е што се распеавме малку. Убаво тоа, Даница. Што беше Даница, ѕвезда? Деница во македонски е Деница, а, Даница ја на па српски. Даница на српски, така беше, нели? Оти имаше еден Петре Андреевски една Дениција, па многу убава беше таа збирка на песни. Без разлика на се, јас и ти направивме еден убав специјалитет. Овде, да, сега јас мислам вака да направиме еден ченџ. Важи, Слаѓана? Важи, Слаѓана. Е, ај прво на здравје и што се однесува до Слаѓана, што ја викаат Цаци, на здравје. Слаѓана сега ќе ни, како што реков, нели, она средношколка, па ќе биде после тоа голема школка, ќе се запише на факултет, ќе ни учи факултет. Не кажувам кој, после ти ќе им кажеш. На здравје. Ајде, на здравје. Е, па сега, Боби, да го пробаш ова специјалитетот, да видиме што мисли, што мислење ќе даеш. Тоа се така убави ражничи или увијачи, ние како ги викаме. Многу добар специјалитет. Да, мислиш? Да, не сум пробал вакво нешто до сега. Ја правам секогаш малку од повеќе да има, за да можат и другите да каснат. Можам да ти кажам дека другото го изедоа, само ова остана. Многу добро. Е, така, сега вие со Деница до кај рече настапувате лево, десно? План за ова, имате нешто во странство, такви аранжмани? Сте имале понуди? Сме имале, сме имале понуди. Оваа година требаше да одиме Да? во Виена, меѓутоа не се договоривме со финансиски дел. Инаку јас често патувам, Австралија особено, и таму има многу македонски групи што свират. Да, би сакале да одиме и ние, ако не викне некој. Да, колку души сте во оркестар? Пет души. Пет. Пет, да. Ти тегнеш армоника? Јас ја тегнам. Еј, што убаво. Така. Е, па, уште еднаш, Добро. Ајде да се напиеме уште по едно вино, Ајде. Пред Цаци да ни монтира по едно кафе. Цаци, ќе ни направиш по едно кафе? Важи. Е, па сега и кафето ни го дадоа тука. Кафе Браво пијам, пијам и добивам, нели? Ајде, море Трајко, направи кафе, да те види цела нација, да го види. Да, да го види. Трајко не прави кафе, само пие кафе. Ете, така, денешниот ден го привршивме некако. Цаци, ја ќе си ја чувам денес да ми биде со мене. А ти, Боби, имаш некои задолженија дома, имаш некои работи, нешто ново кај тебе се очекува, што е работа, кажи, не се ми е во брзање, вика, ајде да си одиме, ајде си одиме. Па има. Има, не кажувај, а? Ќе кажеш? Чекате нешто, не? Чекате нешто. Принова во семејството. Принови. Е, принови. Повеќе, а? Да, две. Две? Две. И едно имаш? Едно имам женско. Абе, тебе треба владата да те награди, владата на Македонија треба да ти даде награда. Се надеваме. За трето дете, така, за трето дете. Е, па добро. Драги гледачи, видовте ние што спремивме денес. Не е многу тешко, можете и вие да го спремите тоа. И додека, еве, си седиме овде, Боби ќе оптегне уште еднаш армониката за едно довидување. Да. Ај сега една по твој избор. Е, по избор на Трајко. Ај да видиме, да видиме. Дали мисли тој на мене? За него само А, така? Ни за него јас ќе умрам. Јас за него само венам. И за него јас ќе умрам. Еј, тетки, стрини, баби и вујни, што за денес во вашите кујни? Ние имаме фантазија бујна, совети, рецепти за вашата кујна. Ова не се раскажува, затоа гледај.